Инспекторатот на град Скопје во текот на минатата недела изврши инспекција на повеќе од 70 инсталации кои што се носители на Б лиценца, што се директна одговорност на администрацијата која што јас ја предводам, особено во делот на Железара, каде што имаше определени реакции од страна на граѓаните кои што беа таму и превземени се и соодветни мерки и инспекцискиот надзор е засилен и во различни термини од денот со цел да било каков сомнеж во врска со функционирањето на инспекторатот тргнеме граѓаните да не се сомневаат. Ни престои грејна сезона, веројатно и зголемување на загадувањето. Вие знаете дека градот Скопје го основа енергетски системи, постапката пред регулаторната комисија ќе ја започнеме за добивање на лиценци, како една среднорочна мерка, бидејќи не постои магично решение за решавање на загаденоста. Она што знам, а убеден сум дека го знаат и граѓаните баш заради нивната загриженост, е дека секој од нас ќе треба да смени дел од сопствените навики со цел да направиме Скопје да биде почист град со почист амбиентален воздух за дишење во текот на зимските денови.